Тешкиот глас на новите химни е втор албум за мене оваа година. После првиот, кој што се вика На светов убавина, ова е втор. Ме немаше 20 години, ете во една година сум тука со два албуми. Иако идејата ми беше поинаква, уште пред 5 години почнав да размислувам да направам двоен албум, двојно CD, некој што ќе ги има и на едното, и на другото, потполно истите песни, но и обете, значи и песните да бидат во поинаку направени, едниот да биде некоја акустична верзија со акустични инструменти, а другиот од CD со електрични или, ајде да се изразам, биде во една класична рок постава со гитари и со тапане. Овој албум Тешкиот глас на новите химни е всушност тоа второто CD кое што не успеав на таков начин како што замислував да ги направам. Туку, ако не друго, барем дели со овој првиот од оваа година, 4 песни. Може да се забележи дека на двата албума што ги убив оваа година има 4 песни. Едните се во, условно речено, акустична варијанта, а другите се во електрична или рок верзија. Токму на 15 декември овој рок албум Тешкиот глас на новите химни ќе биде промовиран во МКЦ, во киното Фасина. Иако МКЦ е и издавач на овој втори албум и или покровител на самиот концерт. Работам со мои пријатели, музичари кои што и претходно се работувале на други работи, да, со мене, Мите Димовски на тапани, Игор Василев Новоградска на бас, Благоја Неделковски монтажер, инако по професија, инако одличен гитарист, свири гитара, внук на Коле Неделковски, чија песна под број 2 се наоѓа на Тешкиот глас на новите химни. Коле Неделковски, нашиот голем поет и револуционер од Втората светска војна. Потоа, мојот пријател, другар, брат од Мугер Фугер, Сејат Сецко Хаджич, на гитара, и Петар Христов, кој што и предходно свирал со мене кларинет, саксофон и различни други инструменти и на театарски представи, овој пат на саксофон. Че тоа е таа постава од две гитари, бас, саксофон и тапан. Дизајнот на логото е нешто што си го обезбедив уште пред повеќе од 10 години, пред 12 години. Логото ги има направено Владимир Ѓоревски, попознат како Рафик, тој е театарски сценограф и дизајнер. Со него работевме во 2005 година театарска представа кој што се викаше Смртта на Дантон во Струмица, по режија на Дејан Пројковски. И овој знак беше првпат употребен во таа театарска представа. Имаше всушност и сцена, секој секому во вид на оро забива нож в грб. Уште тогаш му реков на Рафик, јас ова ќе ти го земам, украдам, позаимам, како сакаш, во некоја идна ситуација. И всушност дојде тој ден со тоа што неговиот син Тодор Ѓоревски, мој голем обожавател и сакан човек, го направи, го изведе сето тоа да биде, да изгледа убаво и на ваков начин. Сите песни, мислам, се на некој начин поврзани со ова оро, како да го наречам, самоубиствено, братоубиствено оро или коловрт на смртта, или, како сакате, кодошкото оро, може да се нарече. Не? Па може и да се представи како вистинскиот реален грб на Македонија. Иако не е цинично е многу, нели? Иако е циничен по самиот себе си, но сепак реално одговара на душевната катастрофална ништожност на нас македонците. Има 10 песни официјално и една сокриена номера која што не е насловена нити пак
текстот е објавен, ја оставив така. Кој што ќе слуша CD да ја открие и да ја примети. Нормално нема да кажам ни како се вика, ни како, ни кој е текстот.